Дебатата го промени мислењето кај младите. Пред почетокот на вчерашната дебата на правниот факултет на Угеда, присутните студенти гласа и речиси сите сметаа дека квалитетот треба да биде пред квантитетот во високото образование. Но после гласањето поголем дел од присутните студенти гласаа дека квантитетот треба да биде пред квалитетот во креирањето на образовните политики. Дебатата се одржа во правниот факултет, а на неа учествуваа два тима од студенти. Има два тима во кој што едниот е против, а другиот е, односно е против квантитет за квалитет и обратно. Работниот јазик на денешната работилница е англиски и се надеваме дека студентите ќе можат да развијат плодна дискусија и да ги кажат своите ставови кои што се однесуваат на прашање кое што од големо значење за денешното високо образование. Студентите беа подготвени на темата и учествуваа по тројца студенти од правниот факултет во секој од тимовите. Секој студент ја застапуваше својата теза. Во оваа дебата ќе бидам представник на тимот кој што го застапува ставот за квалитет во образованието. Значи, нашите аргументи се однесуваат на повеќе точки. Една од најважните точки се тоа што ние мислиме дека треба да се зголемат стандардите кои што ги бараат нашите универзитети. Ова мислиме дека би се реализирало со зголемени критериуми во однос на запишувањето на студентите во овие универзитети, па затоа имаме критериуми кои што се однесуваат за воведување на приемни испити и слично. Понатаму имаме аргументи кои се однесуваат во однос на праксата, зголемување на праксата која што универзитетите им ја прават достапна на нашите студенти. И исто така интересна точка која што ќе ја дискутираме е ефективноста на ЕКТС системот. Спротивната страна од студентите пак сметаа дека за да се подобри образованието, потребно е да се зголеми квантитетот на образование. Во денешната бата јас сум од страна на тимот на негативци, односно зборувам за квантитетот во образование. Ние како негативен тим сметаме дека квантитетот во нашето образование воопшто не задире во рамките на самиот квалитет и сметаме дека самите универзитети треба да имаат поголеми квоти за упис на универзитети, односно да дозволат на секој студент кој што сака да го продолжи своето образование да го продолжи, меѓутоа тоа не значи дека секој кој што ќе се запише на универзитет ќе има можност истиот да го заврши доколку не докаже квалитет во неговото студирање. Со оглед на тоа дека дебатата се одвиваше на англиски јазик, учествуваше и студентка од Литванија, која е овде на Еразмус размена. Таа ја застапуваше страната на квантитетот. I'm participating in the debate and I'm in the negative team, so that means that I'm for the fact that quantity is more important than quality. And I'm not like you heard the arguments already, so maybe I won't repeat myself. So yeah, I'm looking forward to win today. Yeah. Well, the first one and the basic one is that education is a basic human right, and quantity is the most important thing in that because everybody should be able to get a degree. So that's the basic argument. На крајот, според гласовите од публиката, победи тимот на негативците, односно дека поважно во политиките на образование е квантитетот наспроти квалитетот. Целосната дебата ќе биде достапна на YouTube каналот на Универзитетот Гоце Делчев.